Невработените од Штип и Благоевград од историјата ќе прават бизнис. На работилница во Штип учеа за културното наследство и како истото да го претворат во бизнис проекти. Стигнахме до многу хубави идеи, всичките заедно за Сите заедно на работилницата дојдовме до убави бизнис идеи за развој на историскиот туризам, како реставрирање на споменици и објекти и изградба на туристички информативни агенции. За изграждане на туристическа агенција. Во Штип младите го совладаа грнчарскиот занает, а следуваат обуки и во Благоевград, каде ќе учат техники за изработка на накит и сувенири. Што значи ова за учесниците? Во овој проект, значи, покрај тоа, значи, што има луѓе, нели, кои што не се блиски со археологијата, дека тука се и, значи, моите студенти. Не само што имавме обуки за тоа како да изготвиме еден проект за поголема активација на културното наследство во локалниот туризам, ние исто така учествувавме и во оние работилници за изработка на керамика. Научивме како да направиме историски сувенири кои можеме да ги понудиме на македонците и бугарите и најмногу на странските туристи. Които могат да си купуват. Освен за учесниците, ваквите проекти се од големо значење и за локалната самоуправа. Воскреснувањето на тие занаети ни дава шанса идните генерации да ги зачуваме овие занаети, при тоа да го зачуваме тоа културно наследство и на некој начин да го чуваме несебично, затоа што немаше да бевме ние денеска овде, ако не беа тие минати времиња. И затоа реков, потсетувајќи се за минатото, ние мислиме и за иднината. Инаку, ова е проект финансиран преку програмите за меѓугранична соработка и чини 98.000 евра, а негови партнери се Општина Штип и Агенцијата за регионален развој од Благоевград.